Значи, како не имаше и војни во Советски Сојуз, нели Нагорно Карабах и така. Како и да е, Москва не отстапува ништо од имотот кој со кој располага. Да, значи Косо се самопрогласува за континуатор, да, што нема никаде во светот. И како тагов, тоа е прифатено во ООН, затоа што сите се исплашени од тој голем нуклеарен арсенал. И се согласува. И се согласува, добро, еве вие, да, соберете го тој арсенал, вие бидете као главни наследници, или како да кажам, тие го, го собират. Меѓутоа, во 94-та година, Украина, значи, се согласува да го даде тој нуклеарен арсенал. До тогаш Украина е едно од нуклеарните сили. Па така испаѓа. Да. Се согласува да го предаде на Москва под устав да добие безбедностни гаранции. Од кого? Од Москва? И од Москва, и од западните сили. И од западните сили. Значи, се подпишува тој Будимпештански меморандум, меѓутоа Москва практично го прекршува 20 години подоцна. 2014-та, нели, со инвазијата врз Крим. Пошто оваа инвазија од 24 февруари не е, мислам, оваа е најнова инвазија, не е... Значи, украинците